Тоа во нашето ново видео денеска сум овде со Блажо. Здраво. Денеска ви снимаме кој подобро, кој дали колку добро се познаваме јас и Никола. Да. Кој ќе постава проф? Ти проф. Дали ми има некој да воече бакнат? Не. Да. Кога ми е роденден? На 19 декември. Браво. Дали некога сум се изглупирал пред цело оделение на школу? Да. Шо? Но не знам. Ако си се изглупирал. Да. Треба да го кажеш, шо? Кажи! Си изделил нещо? Не. Да. Си си ја крева в половинта, на сред часа си почна да ми се смеят. Както аз си ја крева в половинта? Па стана, бев раздързан, се дигнам и си почна да се кин. Ебе, склещо. Ай за ти. Да, дали ми има бакнат девојче? Да. Ай ти постави прашање. Дали се плашам од лифт? Да. Е, за ти. Колку девојки има? 10, може 5. 5. Ти се ми имаш кажано од лошо. Ами сега колку добро спомнам. Колку памтим. Ајде. Шо да поставам. Колку сум голем? Колку метри сум? Метро 50. Метро 50 нещо. Метро и 6. 40. Ай, Дина, хайде 6! Я метро 30. Метро 30. Че, о, 9. Я съм метро 6. Я съм 39. Едно моя другарче, от моето отделение е 123. Не, връзка. Айде, продължим. Ай, сега ти си на ред. Аз. Дали удоерен за малко, че съм се отдавал? Да. Да. И тоа пред 15 дена ми го кажуваш, не ще се отдаваш много. Да, обаче, сега ќе ви кажем како ми се деси това. Ай, бев story time. Мал story time. Бев негде 5-6 години, бев удоерен тука, у Македония, удоерен на одмор. Да. И се баним там на едно место, там дибоко. Я мал бев и со гума. И татко ми ме маваше. Ме мава, че ме фана вака за рамен и че ме фрлил вод. Епа, тоа се деси, како падна в яд скрос вод и за малко се удава. Дебе, татко ми исто така ме мава, и я одам увис. И за неговата брадутка тука гумата се закачува и я летам от гумата и падам вод и за малко се удава. Да не ме видеш така. Мал, да. Мал стори тайм. Ай сега, ти. Кој број на патки носам? Само око. Кој број на патки носам? Знам дека носиш еден број по-голема, но кој не знам. 40. 40. Како погоди? Лоло. 40. А ти кажа 40. 40, 40 кеца. Ти знам, ти си носиш еден брой по-голем. Да. Са я. Да. Дали некогаш сум мислила дека ми е разсипан PlayStation? Да. Оти. Оти, ако нещо ти прегоре, но а вой не ти работи и мислиш дека се разсипа нещо? Не. Оти еднаш. Блаше само стори тайм, ви кажу. Оти еднаш баце, я го падам PlayStation от рачката. А я не знам дека, ако што гледате на нашите видеа, кај ме не ги снимаме, на PlayStation свет е зелено. Епа, кога е изключено, он свет е црвено. И я мислав дека нещо не работе, не може да се опаля, оти е црвен. Црвено. А я обично го палам от рачката. Има дугме там и се паля на автомат.
А она трябвала я от думата да го запалам, а ти не вначало убав сигнал или рачката нещо би. Айде, майка ме. Мамо. Айде бе, ти си сега. Дали съм имал дълга коса? Не. Що бе не? А, забушава ли? Да. Не, голема вака, до тука негде. Не. Например, само вака от страните да ми шишани и горе да ми вака. Я си имам така и жижана, ама за тебе няма пойма. Я знам тебе до тука негде ти беше бушава цела. Трава. Тука негде, не. И до тука вака има в коса. Кога? Ехе, пред 5-6 месеци. 5-6 месеци. Ай, сега най-голема глупо, шо я направен. Да. Сърване, колко се познаме, да шо има направо. Дали некога съм имал ден на нива долу? Да. Точно. Дали знам да возвам трактор? Да. Или кола, или шо и дай. Трактор знаеш и мотор знаеш да возиш. Камион. Ама на мъсотато на селището. Да, ама за трактор. Кола. За трактор, ама можеш и вакво да... Все знам да возвам. Можеш да возиш трактор сам. Но я можем да возвам трактор, много е лесен. Ага, лесно. Ами е, наш го тръгна. Лукото съм вак, трябва да с двете ножи наш го да застанеш. Но ти колко е тежко. Тежко. Ай сега, влезеш на ред? Море. А, сега. Дали нега си имам Степана са некоя най-добър другарче? Да. С кой? Па не знам с кой, ама. С Емануел. Ми беше имаш най-добър другар, към го... Ама... Знаеш шо прави? Стори тайм ноу! Ай, добре. Сега съм я на ред. Дали си имам скършена нога или рака? Да. Да, много е скършено. Сега си ти наред. Джо, после те цяло време младев. Но всеко ден си играем. Brawl Stars си играем. Колко акаунти съм имал до сега на Free Fire? 5-6 акаунти. Не, 2! 3! 3. На моя телефон 3, а на вие другия 4. Кое? На купата. 4 имахме. А на вие 3. 7 акаунти. Да. И сите ги избришав от и... Так. Гледа тук как се гледам. Еднако телефонът ни е подпре на... Пепеляра. На пепеляра. И тук една прославена... А! Анна. Я го дебелюца. Мама ме вика, само момент. Пишете долу в коментари, дали сакате и аз и Никола да снимаме како играме заедно в Free Fire. Или Brawl Stars. Как сакате? На ваше. Пишете в коментари. Хайде, Никола! И сега, како питание му смисли се. Айде ме, Никола! Ако сакате, аз сега за кратко ке отварам и аз канал, ако сакате за неколко дена ке одам на одмор, ако сакате ке ви снимам. Айде ме, Никола! Еве го, Никола, ни дойда. Кое сега наред да кажу? Ам поем, я беш. Не, ти беш. Я ли съм са? Ти ще.
три компоненти кои што сум ги изгорел на мојот компјутер. Графичката. Мемо тоа таквото кај го чепниш се горе, како се кажува? Процесор. Неам изгорен процесор. Не, тоа кај вака иглички и кај го чепниш се изгоруваат. Па тоа е процесорот. Па добро, немам појма. Неам изгорен процесор. Графичка. Не знам. Графичка, матична, кулер и RAM мемори. Ме реши. Са јас на ред. Колку години има баба ми во пепелиште шо е? 80? Не знам, 80. Кај ставиш? Како погоди под прва? Ами ви имаш кажава така. Виж мама, че се бувала пребава. Са јас. Што да му поставам са? Дали сакам да одам на некоја држава? На некоја странска држава? Не. Да. Правилот одговор си. Ами добро ти прегеска, как кажа 40-41 на број вака? Па 40-41, па си го кажа 41. Добро е. Сакам да одам у Америка многу. Или у Србија. Сотетин... У Америка или у Србија. Сотетин ти у Америка. Ја и тета и мама и... Да. Ја сакам повече у Србија да одам. Или у Будва. У Будва сакам ја би. А? Ај са ти си. Дали некогаш би стигнале до... До 100 субскрајбери? Тоа не е колку добро се познаваме. Не знам што да поставам. Ја мислам дека да. Би ме желе. Како Стефаната? Што како Стефаната? Стефаната шо успеа. Толку добро. Мора 100 или 100 илјади или 100 ка? 100 илјади или 100? Е, за тоа има време. А во едно може ќе ви снимаме, јас ќе ви снимам преку камера. Ајде. От ја имам камера, овој нема, овој ја има, имам уше малку. Телефон има, шо има, ултравајд камера. Ја имам уше малку камера. Може и PlayStation ќе му купувале. Да. Тути. Тоа го кажа во вчерашното видео. Да. И очекувајте за неколку време, за кратко време. Денеска ќе испадне ново видео. Го снимавме, са бајле. Да. И сега ова го снимаме. Потешно испадна туе више. Па, ќе видиме што ќе се биде и со тоа видео и со... Ако не знаете, снимавме и Майнкрафт. Па, не знаме колко ќе се допадна тоа видео. Ајде, кој беше? Тоа не смета. Ја, јас. Дали имам разпан телевизор? Да. Не. А сети. Колку години е она дрво, праската? Не, појма, никога сте го засадили, никога сте го родили. Не знам. Мамо, праската колку години има? Ме прашува колку години, а ни он не знае. Колку? 5 години. Ај се, јас шо сакав да прашувам? Дали ми има шокирано струј? Шокирано, да. Шокирано? Шокирано? Да му удариш струј. Да. Да. То... Ми удари... Тога штука... Море, тебе ти удари тогаш, мене дали ми има ударено? А тебе? Да. Но чо? По штекерва, па сега не е важно... Мене му удари од DVD за телевизор, му удари струј. Јас мислам дека тоа иде крајот на ова видео. Да се поздравиме и се гледаме во наредно видео.